Општинскиот штаб за заштита и спасување на состанок ги утврди потенцијалните локации за можни појави на пожари на територијата на општина Куманово, како и мерки и активности кои би требало да бидат преземени. На вчерашниот состанок беа присутни и претставници од други институции, а беа донесени неколку препораки, заклучоци и мерки. Општинскиот штаб за заштита и спасување дава препорака да се проследат дописи со информации за локациите на напуштени објекти, како што се Житомел, Тутунски комбинат Куманово, Хотел Куба, Хотел Кристал, Хотел Куманово, Пчела супермаркет, деловни простории непосредно до Хотел Мимоза, објекти кои не се користат, а се во склоп на поранешната касарна Христијан Тодоровски Карпош, до Регионалниот центар за управување со кризи и надлежниот инспектор од Дирекцијата за заштита и спасување заради увид и процена на степен на ризик од потенцијално опожарување на истите, превземање на соодветни дејствија во нивна надлежност и доставување на повратни информации за превземеното. Дописот да се проследи и до секторот за инспекциски надзор, односно комунален инспектор, за увид и превземање на дејствија во нивна надлежност за обврзување на сопствениците на напуштените деловни објекти за расчистување и обезбедување на истите и до секторот за урбанизам за увид од страна на Комисијата за функционалност на објекти и утврдување на стабилноста, односно склонопадност на наведените објекти. Општинскиот штаб за заштита и спасување дава препорака да се проследи допис до СВР Куманово и секторот за инспекциски надзор за зачестени контроли на локациите каде што има честа појава на пожари, местото викано Бавчи, Стари Лозја, Багрем Бања и локација Туш. Барање до СВР Куманово за исклучување од сообраќај и отстранување од јавни површини на мотокултиватори, од причина што истите, согласно законските регулативи, се земјоделски машини кои треба да се користат од субјекти со соодветна регистрирана дејност. Да се проследат барања до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и до јавното претпријатие Македонски шуми за соодветно третирање и заштита на боровата шума во атар на селото Билјановце, локалитет Студена вода, заради појава на молец боров четник. Препорака до Здравствен дом Куманово за расчистување на тревни површини во склоп на нивниот објект во близина на Основното училиште Кочо Рацин Куманово. Апел до граѓаните да не се опожаруваат стрништа и суви треви, особено во наредниот период, како и фрлање на отпушоци, за да не дојде до појава на пожари. Исто така, Општинскиот штаб за заштита и спасување апелира да се пријават сите забележани пожари на отворени површини на дежурните телефони 193, 112 и 078 365 061.